Седумте лица кои се позитивни на COVID-19 се во домашен карантин, бидејќи имаат лесна клиничка слика. Во изминатите 24 часа во Центарот за јавно здравје Штип се тестирани 4 граѓани, од кои еден од Штипа, останатите од други градови од истокот. Сите се негативни. Штипскиот кризен штаб денеска донесе и нови мерки, а градоначалникот Благој Бочварски ќе побара листа на лицата кои се во самоизолација, со цел да се преземат поголеми превентивни мерки. Разговаравме и на темата да ние бидеме информирани кои се тие лица од Обштинскиот штаб со цел да почесто дезинфицираме во тие влезови, пред тие влезови, пред тие куќи, во тие населби. И тоа го разговараме од утре, веројатно и така ќе постапуваме. Во Штип во самоизолација се вкупно 190, а на ниво на целиот источен регион оваа бројка изнесува 541 лице. Што се однесува за шпекулациите дека одредени лица не ја почитуваат оваа мерка, откако се вратиле во странство, Бочварски повика граѓаните да веруваат на информациите од надлежните институции. Знаете, ние сме помала средина, граѓаните лесно можат да дојдат и да добрат до секакви информации, тоа создава паника кај граѓаните. За мене релевантна информација е информацијата која што ја дале тие граѓани кај епидемиолозите и тие информирале дека биле во самоизолација. Но сега излегуваат секакви дискусии и тоа треба институциите да го проверуваат. Од денеска е отворен пункт за тестирање на граѓаните во здравствениот дом Панче Карадјозов. Полицискиот час на територија на целиот источен регион не е почитуван од страна на тројца граѓани. Опоменати се од полицијата, а вечерва почнуваат и поригорозните мерки.